Кочани денеска беше домаќин на пензионерските спортски игри. Претставници од Куманово, Кавадарци и Прилеп со најдобри резултати од регионалните игри денеска се натпреваруваа во неколку спортови на градскиот стадион Никола Мантов. Претседателката на Здружението на пензионери Кочани Елица Зафирова посочи дека на ваков начин се потврдуваат резултатите постигнати на регионалните спортски игри, но се подготвуваат и за републичкиот натпревар закажан за 10 септември. Како секоја година, така и оваа, четворомечот се одржува кај нас во Кочани. Тоа ротира секоја година во различни градове, а тоа се четири града. Ние со нив сме побратимени, тоа е Куманово, Кавадарци, Прилеп и ние. Четворомечо денес што ќе се одржи, присуствуваат спортисти, пензионери од сите четири града и се надевам дека ќе биде успешен, ќе се дружат пензионерите и убаво ќе си поминеме. Треба да ги потврдиме резултатите од регионалните спортски игри, каде што учествувавме на 18 дисциплини, на 13 освоивме први места. Со овој четворомеч ќе докажеме дека пак ќе бидеме први и на републичките спортски игри на 10 септември ќе го освоиме и пехарот. Над десетина претставници имаше и од Кавадарци, подготвени да ги покажат своите способности на Кочанскиот градски стадион, беа дел од четвртомечот меѓу овие збратимени општини. Учествувам во дисциплината шах. Ние сме со десетина спортисти кои што на регионалните игри освоија прво место и договорено е тука со организаторите, значи, четири општини, домаќинот Кочани, Кавадарци, Прилеп и Куманово, да направиме едно дружење како тренинг натпревар пред натпреварот републички се одржи на 10 септември. Така да, од кај нас сме 10 дојдени натпреварувачи кои освоиле прво место и десетина други од другите спортови кои се поуспешни, така, поединци. Освен натпреварување, ваквите игри носат со себе многу позитивни придобивки за пензионерите. Пред се станува збор за дружба, забава и натпревар. Посебно задоволство сите пензионери. Е, ова не радува. Да се често, да ги извадиме од оние четири зида, да дојдат овде да се такмичат, да се смеат, да, оно, да избиеме од главата на луѓето она меланхолија кој ги утепува. И ова го поздравуваат сите. Овакви работи сегден треба. Екскурзие, помоќ, шах, спорт, фолклор. Тоа е оно за што се пензионери. Пензионерите се натпреваруваа во брзо трчање, шах, фудбал и слични спортски игри.